Кратовчани, денес по трет пат го славеа денот на компирот, производ кој покрај пастрмајлијата е еден од гастрономските брендови на градот Кратово. Компиријадата привлече голем број посетители од целата земја, дојдени да дегустираат разновидни јадења, солени и сладки деликатеси со компир, направени од вештите раце на домакинките. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и министерот Михаил Цветков ја поддржаа манифестацијата која станува дел од туристичката понуда на градот. Ваквите манифестации треба да представуваат потик и инспирација за следните чекори кои треба да се направат, меѓу другото и во подобрување на маркетингот во земјоделството. Имено, досегашните започнати активности на промоција на Кратовскиот компир треба да бидат наградени со брендирање и заштита на географското потекло на Кратовскиот компир и негово органско сертифицирање. На компиријадата учество зема учениците од основното и средното училиште, здружение на граѓани и пензионерски организации. Жири комисијата ги избра највкусните јадења, најубавите декорации и ликовни творби и додели пригодни награди. Сите средства собрани на компиријадата ќе бидат дадени во хуманитарни цели.